Лице под активна истрага на ОЛАФ, Европската канцеларија за борба против измами, владата ја назначи за прв човек на Националната агенција која располага со парите на Еразмус Плус. Дали Европската Унија дала согласност за Ана Михајлов да биде избрана за ВД директорка? Според свиркачите кои до нас ги доставија информациите, одговорот е не. Од Брисел експлицитно било соопштено дека јавниот оглас кој бил објавен е нелегитимен и дека мора веднаш да се повтори за да има нови кандидати. Наместо власта да ја почитува процедурата и да побара мислење од Европската Унија за прифатливо лице, нахално и зад грбот на јавноста ја именува истата личност за ВД директорка. Во времето кога Михајлов, тогаш Митровска, била одговорно лице за евалуаторите во Националната агенција, заедно со својата кумашинка Дорина Ѓорчева Митровска, биле доделени преку 8 милиона евра. Во чии џебови завршиле 8 милиона европски пари? Обвинителството да постапи по наодите на ОЛАФ и сите инволвирани во овој скандал да одговараат.